се препорачува за деца под 12 години. Патре Азиз. Добро вечер, почитувани гледачи, добро дојдовте во уште едно опуштање на А1 телевизија. Со нас се Иван Н.Н.А. Хаџиевска и Ѓоко Таневски. Може еден аплауз за нив. Ѓоко Таневски е нашиот Yahoo.com. На yahoo.com е нашиот репрезент на новиот избор за Евросонг, кој ќе се случува каде? Џоле, каде ќе ни патуваш? Осло, Литванија. Осло, Норвешка. Осло во Норвешка, дури до Норвешка ќе отпатуваш. Со коли ќе. И јас се надевам дека ние ќе го поддржиме сите. И второто наше гостинче или гостинка е Ивана Н.А. Хаџиевска, не е керка на Ѓоко Хаџиевски. Случајно сосема е со Ѓоко Таневски, нели, гостинка од таа страна. Овдека инаку ја гледате три пати дневно на А1 телевизија од понеделник до петок, така беше, нели? На Ексклузив. Добро вечер за двајцата, добре дојдовте. Како сте? Ѓоко, како победата? Честитки за победата. Фала, фала, фала. Да си жив и здрав. Да си ми жив и здрав и ти, понатака, нека продолжи тоа така. Амин. Во Осло, Норвешка, да не бркаш само жени, него и да испееш нешто. И по некој маж? Дали знаеш, Џоле, во која земја одиш? Кажи си, ајде. Според најновите истражувања во светот, најпосакувани домаќини, луѓе, мажи кои најмногу помагаат на жените се Норвежаните. О, па ја у Норвешка. Значи, Џоле. Ѓоко, те праќам, ти одбери да. Не, брат, таму ти единствено мажиште ќе бидеш, ти биди суров, разбираш, као викинг, да се разликуваш. Оти они од викинзи, од оние со рогови, рогоносци. Не, викинг, джедај. Плячкаши светски, европски, се претвараат у тс, тс, чик. Јевле, вера, мора, Абе, сега ќе почнеле да затруднуваат Норвежаните. Знаеш дека жените им патат. Најдепресивните држави е Норвешка. Жените без ова се. Мажите чистат во дома и деца чуваат. Џоле, ќе те растргнат. Немаат време. Уште од аеродром, брат. Почни пљукај, тепај ги, шамарај ги. И да се држам вака. Вака чешај се за јајца. Пљукај. Да простиш. Ама да не пуклиш се. Леле, Ивана, ама ти рече преска дека немаш јајца. Слободно пипај да се викаш. Затоа рековме дека оваа тема не те тангира, па викам чекај да те исклучим. Оп, тангира, танга. Тангира. Значи, Тадар ми рече да не се смеам, брчки ми се правеле, молим те, нема. Тадар те шмингаше? Лифтинг, лифтинг. Тадар те шмингаше? Да. Се и на И тебе те шмингаше Дадар? Дадар, да, нормално. Брат, а вака изгледаат нормалните, оние што ги шминка Манџар. Автомото клиника Манџар, да. Козметички салон. Да, да, при тоа е козметички салон. Ние се шминкаме кај Манџар. Да, се облекуваме кај Манџар и јадеме кај Манџар. Дадар добар е? Дадар е супер. Да. Заедно бевме со Ѓоко таму, не спремаше за емисија. Редовно се шминкате кај Александар? Нормално, тој е човекот кој што секогаш се грижи за нашиот изглед. И по дома. Ти по дома се шминкаш? Да се вратиме на ова победа. Колку пари треба, брат, за да се отиде на Евровизија? Имаш пресметано, бидејќи сега си седнал сигурно со некои свои менаџери да пресметаш дека ќе ти треба 10, 15, 20, 30.000 евра, не знам, 200 милиони. Зависи со каков караван сакаш да одиш. Ако сакаш да одиш скромно, можеш да поминеш што не знам, да речеме 20-30 илјади. Брат, да украдеме едно маде од бикот и ти да си одиш ко човек на Евровизија, да го претопиме. Бронза, брат, значи колку е тоа. Извини, вака ми текна во моментов дека другар ми си. Ами, значи, во секој случај треба да за навака, натака, за ете, за тоалетни папири треба, за спот снимање, ете, го превзема Македонска телевизија, али многу пропратни работи, значи не ги обезвредува телевизија, што сакам да Кисели краставички, ако ти се пријадат. Пример, да речеме. да речеме. Не, дека многу захтевна работа и пред се. Види, она што е многу битно дека таму треба да ја представиш. Јас сум опуштен човек, а ова е многу стресна работа за мене, али А ова е опуштен. Притоа Леле, ако не победиш, Ѓоко. Ако не се победам, ми се еба. Део, каква ти спрема за на Facebook, тоа За ова ли државата одвои 200.000 евра, да се брукаме ли по Европа? Знаете што ќе Па направам? боле но еден споменик да изградевме на назад, него Боле Ѓоко уште што една го пративме шпизла да на ставевме, него Евровизија. Ѓоко на Евровизија. Уште една шпизла, бар да не е сама. А тоа друго ќе се фатиш со Не, мене. слушај, со Чак Норис ќе дојдам овде. Не. Да, бе, ќе го земам Чак Норис. Ги слушна сите шеги Ќе за го тоа земам на дека Чак Норис да дојде со мене во Македонија. Чак Норис не доаѓал во Македонија зашто ти си ја имал силата. Ама, тоа, знаеш. ќе го земам, јас ќе речам, брат, ела со мене, дојди. Абе ти кажи Чак Норис, јас ја имам сидата, брат, не силата. Се заебаве овие. Ту, ту, ту. Добро, чива е песната? Поплюкај се. С краја, бе, јас ја имам силата, ти ја немаш, не секирај се. Ти силата ја. Ти си имаш кондомчиња од џепа. Не кажи, бе, жена ми ќе гледа. Вака се, Ивана, го следиш. Еве. Коментар твој на ова, на Евровизија, на Евросонг, избор за Евросонг, кај нас како се случува, што се случува? Домашниот? Да, домашниот, домашниот. Од домашниот гледав. Види, само. со странскиот знаеме го. Браво, за тебе зборам. Замисли да каже, ужас, толи, тоа е ужас што се деси на Евровизија, ужас. Ама не, девојче води таква емисија во која што нема влакна Ама на кажи си, јазикот. кажи си. Слободно кажи си. Тоа што е веќе познато, значи катастрофална организација. Мене ме направија лом. Да. Сум бил дебел, сум. Ме нервира тоа кога слушам за Ѓоко такви коментари. Да. И но сепак на крајот направивме одличен избор и победи вистинската песна и го праќаме вистинскиот човек кој што одлично пее и мислам дека подобар избор во моментов немаме. Што е она, што ја прави 100 таа? евра. 100 евра, а? Платено? Пред емисија. Те фалам уште пред Евровизија. Джоле. Не да пукнеме пари, ало. Пари. 200 евра. Да, се извинувам. Чија е песната? Да не Добро, да не сме многу, несериозни. многу, многу коментари околу тоа дека испливуваш додека двајца се расправаат за оваа Евровизија. Па поплава во Охрид мора да исплива човек. Супер комплимент. Испливуваш и дека твојата реакција е многу вистинска, онаква изненадувачка, малтене таму кога сваќаш дека работите се развиваат во Добро, не ти кажа дека те Буквално, верувај ми, рацеве до тука ми беа отапнати. Со сето не ми се ме да седне. Со што друго се занимаваш, освен што ја разубавуваш, нели, екранот на луѓето дома што им го разубавуваш? Што е друго што те окупира тебе во животот? Па, во моментов сум прв човек и пиар на МНА продукција. Тоа е македонски народни артисти, така? Македонски национални артисти. Народни херои. Што сгреши? Што сгреши? Национални артисти. Добро да е народни, национални, добро, тука бевме. Добро. Македонски национални артисти. На факултет сум при крај, уште осмиот семестар да го ислушам, да ги положам уште пет испити, социологија. Ова е многу проклета работа на естрадава на која што е Ѓоко Танески, нели, исто така Дејан Матичот, Тони Михајловски, Ивана Хаџиевска, Ивана Хаџиевска. Е многу проклета работа, јавно си ставен на тапет, луѓето те навредуваат, те критикуваат, те правдаат, те сакаат. Што те привлече да се занимаваш со ова? Јас почнав на 11 години, значи пред 11 години точно. Како? На радио. А, на радио? Не те паметам. Да. Полноќна. Живеев во Струга и таму почнав на радио. Сосем случајно, на покана на една водителка, која што подоцна ми стана другарка, преку радиото, Тања. Полека, полека, Мама ќе се Тања. откриеме, така, Да, да, да. пиши, запишувај. Тања. Тања прво почна ме гали. Радио, Струга. Како е работата во МНА? Има ли одја, колку имате членови? Што фајде ќе видат луѓето од тоа што ќе се зачленат во МНА? Кои се артистите? Дали има повеќе слоеви? Дали само пејачи има? Да не почнувам да ги набројувам, затоа што се навистина Не по име, молим те. Имиња, сестро, имиња. Викторија Лоба. Значи, на почетокот договараме настапи, за почеток низ Македонија, потоа и, нели, во соседството. Планираме неколку концерти. Со Ѓоко? Ѓоко, да, да, хајде. Еј. Си, брат, ќе те биде. Си пушта парички, па, значи, касичката. Добро, тоа значи сами што ќе си заштедат и си идат на турнеи после овие македонски национални артисти. Да, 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 во касичка им чувам. Штедат. Колку е чланарина да се зачлени човек? Ајде, само по договор, зависи за кого. Добро, ќе се договорим.